Градски стадион во Кавадарци. Месец ноември, некаде пред крај. Меѓутоа, фудбал најверојатно на новиот терен во Кавадарци ќе се игра во новата 2021 година. Источната трибина готова. Се работи сега на јужната трибина, се мести еден потпорен ѕид, нема да ви откриваме зошто, што и како, за тоа ќе треба да почекате. Па најверојатно ќе се гради и трибината овде, која што според најавите треба да биде покриена, исто како и северната. Ќе се надополнува оној земјениот дел позади головите, значи ќе се надополнува со трева, најверојатно допрво, и затоа сега за сега второлигашки фудбал ќе се игра по околните стадиони. Нема да се игра на овој стадион. А не чека 12-тото првенствено коло. Тиквеш како фаворит, овој пат повторно се враќа во Неготино. Во сабота во 13 часот на стадионот во Неготино, Тиквеш го пречекува тимот на Осогово. Реков, Тиквеш е фаворит, но не треба да се залетуваме, бидејќи потребни ни се бодови, киксови веќе не се дозволени. Брегалница во Штип го чека пријателски настроениот Кожув. Сите очекуваат сигурно победа на штипјани. Росоман пак во борба за опстанок има тешко гостување во Пехчево кај екипата на Китго. За љубителите на фудбалот само да споменам, директен пренос од натпреварот Тиквеш Осогово на rtk.mk.